11 фотографи и дваесетина фотографии. Фотогрупата Чкрап ја отвори годишната изложба синоќа во просториите на Музејот на град Тетово, поранешен дом на РМ. Како и секогаш, доста посетена од љубителите на фотографијата, изложбата беше отворена во 20 часот. Александра Новеска, која долги години е дел од фотогрупата, истакна дека целта е да се претстават самите фотографи и нивниот стил, бидејќи темата секоја година е слободна. Треба фотографите да претставуваат тоа што они го работеле во претходната измината година. Значи, од последната изложба минатата година на Чкрап до денес се претставуваат, нели, нивниот труд и работа во изминатата година, затоа еднаш годишно правиме изложба. И оваа изложба е многу значајна за нас, затоа што е 18-та по ред, значи нашата фотогрупа Чкрап слави 18 години, односно полнолетство. И меѓу другото, затоа одлучивме оваа година да ја славиме баш на 19 ноември, денот на ослободување на Тетово. Инаку ја славевме обично, ја славевме. Па да, тоа е прослава, затоа што е, нели, роден ден. Ја одржувавме секоја година во очи празникот 11 октомври, значи на 10 октомври секоја година, ама годинава нашето полнолетство решивме да го поклониме на нашиот град и затоа токму на 19 ноември, нели, град, кога Тетово е ослободен, решивме да му ја поклониме изложбата. Низ фотогрупата Чкрап поминале стотина членови, а во моментов најактивни се околу петнаесетина фотографи. Нивните фотографии често се и дел од други изложби, а она што сите ги поврзува е големата љубов кон фотографијата и слободата во изразувањето.